Добро. Почитувани претставници на медиумите, почитувани сограѓани, на мое лично задоволство и на задоволство на цела Струмица, денешен гостин во мојот кабинет во општина Струмица е министерот за внатрешни работи, господин Оливер Спасовски, заедно со директорот на Бирото за јавна безбедност, господин Саше Тасевски. На денешниот работен состанок овде во општината разговаравме за безбедноста, за јавниот ред и мир во Струмица, за соработката која што општината и општинската администрација ја има со секторот за внатрешни работи во Струмица и навистина заклучокот е дека континуирана комуникација вродува со плод при решавање на најголемите предизвици со кои што ние како општина се соочуваме. Посебен акцент на денешниот состанок со министерот ставивме на одржувањето и работата на Локалниот совет за превенција, кој што го свикуваме секоја последна среда во месецот, и сме пример и нотирани во извештај на ОПСЕ како се решаваат проблемите во општината, кога сите надлежни институции ќе воспостават едно партнерство, а таквиот случај е добро познат за струмичани, решавањето на деценискиот проблем со дивите продавачи, каде трајно од булеварот веќе се решени, нема веќе диви продавачи, притоа внимававме нормално на социјалниот аспект, го отворивме пазарот Чешел, им понудивме можност на таквите луѓе да си резервираат сопствени тезги, затоа што местото за продавање на производи е во градските пазари, не е на улица. Дополнително се соочуваме со други предизвици кои што ги отвараме како теми во рамки на Локалниот совет за превенција, секако тоа е продавачите, дивите продавачи со железо на улица Антон Панов. Веќе се превземени дејствија, поднесени се кривични пријави. Дополнително разговараме за вандализмот на урбаната опрема, секако зошто го спомнувам токму ова на оваа средба со министерот, затоа што најважниот партнер во рамки на Локалниот совет за превенција е токму секторот за внатрешни работи Струмица, со кој што навистина имаме многу добра соработка. Само на тој начин, ако од почетокот на мојот мандат реков дека ќе има ред и дисциплина во општината, кога воспоставуваме ред во општината и во општинската администрација, мораме да бидеме фокусирани, да воспоставиме ред и дисциплина низ цела Струмица. Ви благодарам.